Вчера вечер вълшеб на нот. Брейн до Тастибо се покажа во најдобро светло со модната ревија и колекцијата есен зима 2017-2018. Модниот настан се одржа во кристалната сала на ресторантот Астибо Плаза. Оставете моден белек со колекцијата есен зима на брендот Астибо уште денес. Ревијално представување кое наговестува сезона на висок моден стил, македонскиот бренд Астибо, заштитен бренд на интернационално ниво од модната куќа Астибо Basic, останува ненадминлив во умешноста да се креира, скрои и представи совршеното парче облека за вас. Новата есенска колекција се зима 2017-2018 веќе го има своето заслужено место секако на македонскиот пазар, но и на пазарите на поранешните југословенски републики: Србија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Словенија, Косово и Албанија. И благодарение на неуморното следење на трендот на женската мода и посетата на значајните светски саеми, кои секогаш значат инспирација и иницираат избор на ткаенини од реномирани производители надвор од нашата земја. Најновата колекција на брендот Астибо ве освојува со смело застапени бои, ткаенини од закар, цветните принтови, актуелни за оваа сезона и од земјата. Прибивливоста својствена за вкусот на жената е мотивот да се остане достоен во потрагата за префинетост, што за Астибо Basic представува задоволство со кое константно освојува маркетинг и купувача шири сетот. Развојната компонента на брендот Астибо е доверена на стручно квалификуваниот кадар, напорната работа и неуморната енергија која цели на успех, задоволни клиенти и задоволни купувачи пред се. Страста кон работата и кон креирањето нешто поинакво, единствено со светски признат, но и препознатлив македонски бренд, резултираше со новата колекција есен-зима на брендот Астибо, достапна за вас уште денес. За квалитетот на изработката, зборува и соработката и производството на повеќе познати европски модни брендови, меѓу кои се одлична соработка се издвојува и големиот Карл Лагерфилд Шанел. Инаку колекцијата е изработена од реинтерација на тимот на брендот Астибо, а автор на колекцијата е Наталија Спиров, моден креатор во Астибо Basic.